Добре дојде во студио за Питер Шилегов, портпарол на СДСМ. Добре, најдо, добар ден. Добар ден. Паралелно излеговте со две афери. Првата е актор, која се однесува на земање кеш, како што велите вие, од страна на грчки државјани, од Негодинска банка. Втората афера, како велите вие, братучедите на власт влегле преку Лугано, Швајцарија, па на и Панама во македонските фирми кои се нивна собственост. Ојме прво со актор. Кажете ми што е спорно, господин Шилегов? Грчки државјани земале пари од банка како нивен авторски хонорар. Значи, не е дозволиво да се зема хонорар? Не станува збор за тоа. Значи, и вие знаете подобро од мене дека кога некој ви исплаќа хонорар, ако е тој легитимен, ви го исплатја на ваша сметка. И грчки државјани како нерезиденти можат во било која деловна банка во Република Македонија да добијат, да отворат жиро сметка и на истата да добијат пари за наводните хонорари кои што тврдат дека треба да им бидат исплатени. Каде е спорниот дел? Според наши сознанија што ги имавме и што никој не ги демонтираше до сега. Значи, нити, да речам, Управата за финансско разузнавање, нити јавниот обвинител, нити фирмата Актор во своите сообщенија. Да. Според наши сознанија, два автобуса, односно вкупно 90 на грчки државјани, секоја година организирано со автобуски превоз, доаѓале помеѓу први и десети секој месец во филијалата на Стопанска банка Скопје во Неготино. И таму им биле исплатени кеш пари, наводно по основ на... Не кеш. Им биле исплатени кеш пари. Земале од банка... Земале од банка кеш пари, да. Од сметката на Актор, земале кеш пари. Земале своја сметка и... Ги повлекувале парите, точно, и при излегувањето парите ги предавале на сметководителот на Актор и се заменувале нашата држава. Каде? Каде се наоѓал сметководителот? Внатре во филијалата на банката. Имате докази за ова? Значи, имаме сознание, јас пак повторно велам, целата овој начин на одвивање на действијата, никој, совршено никој, од инволвираните или од оние кои што ние ги прозивавме во текот на отварањето на оваа постапка, не ги демонтираше тие наводи од Социјалдемократскиот сојуз. И наеднаш исчезна и сметководителот на Актор, господјата Зога, Атина Зога. Како исчезна? Па не е веќе во Македонија. Добро. Обвинителот каже дека оваа афера веќе ја следат долго време, што од ноември, практично 6 месеци, пола година работат на оваа афера. Не, тоа го кажа Дирекцијата за финансиско разузнавање. Но и јавниот обвинител. И јавниот обвинител. Значи, вака, целата работа, велите, кажа после 6 дена. Значи, ние упорно ја отваравме аферата со детали и детали понатаму, јавните институции или прозваните институции молча. Како ние отваравме податоци, така ВМРО ДПМН како владечка партија која што па и раководи со институциите за кои што ние сметаме дека се крајно партизирани, не убедуваше и нас и македонската јавност дека не станува збор за никаква афера и дека се совршено се одвива согласно законските прописи. За одеднаш после 6 дена да излезе Агенцијата за финансиско разузнавање да соопшти дека имала отворено истрага од 13-11 така нешто беше и дека наводно Социјалдемократскиот сојуз со обелоденувањето на податоците од оваа афера ја осуетила истрагата, што е нонсенс. Во што се сомневате, господине Шилегов? Значи, согласно нашите сознанија кои што ги имаме, лицата кои што доаѓале и подигале кеш пари воопшто не биле ангажирани во изведба на автопатот, односно не биле ангажирани за тоа што наводно им стои во договорите за хонорар или договорите за дело. Велите вака, која прашувате на пресконференцијата, дали премиерот Груевски знал за извлечените 3 милиони 500 илјади евра во кеш и колку завршиле во владени джебови? Значи, што е симптоматично во целата оваа работа? Зошто ова не е спорно, да. Значи, не е спорно на крајот на денот. Значи, спорно е, бидејќи немало извршени действија од граѓаните на Република Грција што ги подигале парите. Во кој смисло извршени действија? Во смисло на ангажман во изведба на автопатот. Имате докази дека тоа... Значи, знаеме дека не биле. Тоа не се лица кои што биле ангажирани. Инаку, редовно би биле странци вработени во подружницата на Актор во Македонија со регулиран работен однос во Република Македонија и за тоа би си примале плата, немало да примат хонорари. Спорниот делот, целата работа е што во колку странец изнесува парични средства надвор од Република Македонија,
тоа треба да биде пријавено во Царинската управа на Република Македонија. Такви податоци во Царинската управа нема. Согласно како што веќе ви кажав, нашите сознанија тие кеш парите ги предале на сметководителот на Актор, значи тие парични средства се извлечени од сметката на Актор, меѓутоа не се излезени од Република Македонија. Зборуваме, да напоменам, иако веќе мислам дека е познато, за поединечни исплати од по 20, 40, 60, дури во неколку наврати по 120.000 евра по човек. Значи не зборуваме за некакви мали или банални износи. Тоа е дозволиво да се извлекуваат толку пари од банка? Да, ако за тоа имате покритие дека сте го извршиле действието за кое што се платени. Меѓутоа тоа се луѓе кои што пак велам не престојувале во Македонија да изведуваат градежни работи на автопатот. Mm-hmm. Тие влегувале во Македонија, ги ваделе парите и заменувале од Македонија. Може би биле консултанти никакви? Тогаш би требало да бидат исплатени преку жиро сметка во Грција, зашто ваделе во Македонија ги подигаат парите. Mm-hmm. Се сумнивате ли дека премиерот Груевски знаел всушност за овие 3 милиони 500 илјади евра во кеш? Па веројатно, ако совесно ја обавува својата премиерска функција, бил должен да знае. Ако согласно она што го изјави дирекцијата за разузнавање, финансско разузнавање, јавниот обвинител, ако навистина имале заведено истрага, ние се сумневаме дека некој наредил да се стопира истрагата. Исто така. Меѓутоа, ако некој ја спровел истрагата, станува збор за средства кои што се од европските фондови, значи конструкцијата на, на паричните средства за изградба на делницата Демекапија Смоквица, се два кредита од европските банки, еден грант и 6 милиона евра буџетски средства. Како и да е, тоа се наменски средства доделени на македонската држава, што во форма на кредит, што во форма на грантови, од европските фондови, а за изградба на таа делница како дел од коридорот 10, паневропскиот коридор 10, зашто Македонија, согласно договорот за заем што би има подпишано, била должна да ја прати динамиката на изградба, да ја прати динамиката на исплата, значи стана збор за сензитивни средства од Европската Унија. Премиерот морал да знае, бидејќи ако имало сомнеж дека оваквите европски пари се одвиваат некакви недозволени законите действија, со тоа во цело се нарушува кредибилитетот на Република Македонија во очите на Европската Унија. Морал да знае за што? За криминал, за корупција? Да, за тоа, за морал да знае за тоа дека се одвиваат незаконитости. Бидејќи ако органот државен, дирекцијата за финансиско разузнавање отворила истрага како што тврдат, веројатно го известило премиерот токму заради тежината на финанските средства кои што се предмет на овие действија. Ова е криминално действие, криминален акт. Никој не демонтираше дека не. Дури свесни сте дека јавниот обвинител после 6 дена самиот изјави дека покренале предкривична постапка. Колку завршиле прашувате во владени џепови, се сумнивате ли дека некој од владата всушност ги земал овие? Според нашите сознанија ние владата јавно ја прашавме високи владени политички кругови и носители на функционери, не знаеме дали станува збор за поединец или за определена група на луѓе. Веќе покренатата истрага од дирекцијата за финансиско разузнавање стопирале. Кои се тие луѓе? Значи тоа треба да го утврди веројатно јавниот обвинител. Но дали завршиле во владини џепови? Она што знаеме дека тие пари се останати во Република Македонија. Она што нас е симптоматично е што грчката фирма Актор го добила тендерот на многу еден интересен начин. Целокупната конструкција на финанска конструкција изнесува 271 милион евра, тоа се обезбедените парични средства, од кои што 13 милиони евра се предвидени за надзор, градежен надзор, и останува всушност 258 милиони евра за изведувачот. Актор дава понуда 257 милиони евра, која што патем кажано е 40 на милиони евра поскапа од понудата на италијанска корпорација што се вика Тото. Да. А во целова работа која ќе удрите математиката со процентите, воколку овој проект на извлекување на кеш завршеше во целост, после 4 години од сега, 3, во тој случај ќе беа на овој начин извлечени 30 на милиони евра. Верувате ли дека зададовте удар на ВМРО ДПМН, ова афера е пред избори? На едно од пресконференциите ние рековме ВМРО ДПМН тврдеше дека нема афера Актор, па излезе дека има афера Актор, па дека се било законски, и извлекувме заклучок дека на ВМРО ДПМН не може да му се верува. Затоа што нешто што немаше, после 6 дена кога
веројатно увидоа дека не можат да продолжат да се да го игнорираат овој проблем и кога беа соочени со фактите, државните институции одеднаш изреагираа дека постојат еден актер. Ајде околу втората афера ве молам. Велите братучедите на власт влегле преку Лугано и Панама во нивните македонски фирми. Тоа денес го имавте пресконференција околу оваа афера, но предходно господинот Мјалков, директор на ДБК, на УБК, се извинувам, се закани со тужба лично кон вас. И навистина, што е спорно? Имате ли докази за што го обвинувате? Значи вака, поред. Ние прво прашавме дали се братучедите влезени, не тврдиме. Тоа е број еден. Број два, заканите со тужби и кон мене и кон остатокот од раководството на Социјалдемократскиот сојуз се веројатно со цел да не заплашат или да не замолчат, што е нешто што нема да се случи. Број три, имаме сериозни индици да поставуваме легитимни прашања. Што е поентата? Еден ден како заменик председателот на Социјалдемократскиот сојуз ноември минатата година, господата Шекеринска, откри дека господинот Мјалков нема во својот анкетен лист во Државната комисија за спречување корупција пријавено собственост на една фирма во Чешка. Следниот ден, после тоа, доаѓа до трансформација, односно продажба на фирмата од страна на господинот Мјалков кон една офшор фирма од Панама. Меѓутоа, фирмата го задржува своето седиште во Чешка и го задржува управителот на фирмата, тоа е известен господин Горан Гацов. Значи, ја менува само собственичката структура на начин што собственикот станува непознат. Тоа не е криминал? Не велиме ние дека е криминал. Ние само прашуваме кој е собственикот. Дали господинот, нашата дилема, и таа е легитимно, мислам, да се постави како прашање, бидејќи не се знае, дали господинот Мјалков всушност ја продал сам на себе фирмата преку офшор панамска фирма, која што не се знае кој е собственикот. На крајот, веројатно знае господинот Мјалков на кого ја продал фирмата. Се што треба да направи да обелодени кои се собствениците на панамската фирма. А зошто има ли он уврска тоа да го стори? Има, значи, македонските закони. Има, бидејќи е таа фирма која што требало да му се наоѓа во анкетниот лист како државен функционер. Меѓутоа има едно друго, значи вие кога продавате дома стар велосипед од своето дете, па знаете на кого се го продале. Не пак да продавате фирма која што после понатаму, да речам, низ таа мрежа за која што ние прашуваме кој стои позади таа мрежа, гледаме дека е навлезена во бизнисите во Македонија. И на денешната пресконференција обелоденивме најмалку 30 на милиони евра кои што индиректно завршуваат во таа линија. Не сме ли да навлезат во македонски фирми кои се, чија собственост се тие фирми? Не знаеме. Значи тие, да, една од фирмите била собственост на господинот Мјалков. И капитално и персонално е поврзана па со други фирми од Лугано. Па преку тие фирми од Лугано формираат известна фирма Ексико, која што е македонска фирма, во која што исто така не се знае кој е основач на Ексико. Ма зошто мора ова да го знае македонската јавност, господине Шилев? Затоа што тоа се фирми кои што пенетрирале во економскиот систем на Република Македонија. На кој, кој начин? На начин што на денешниот прес ние обелоденивме, значи тие се влезени во сферата на земјоделието, во сферата на хотелиерството, во сферата на... Овие фирми кои се непознати, чии собственици се непознати. Се непознати. А една од тие фирми, затоа и ние легитимно, затоа и легитимно прашуваме. Знаеме дека господинот Мјалков продал една од своите фирми, што ја немаше пријавено во анкетниот лист, на фирма која што нема собственик. И, односно, има непознат собственик. Во регистар ги нема ли овие фирми? Во панамските регистри не можете да дојдете до тоа кој е собственик. Во македонските фирми, фирми за кои што прашуваме, ви кажав, собственик на Ексико е известна фирма од Лугано, која што е исто така офшор фирма, каде што не може да се види кој е вистинскиот собственик на фирмата. И ние само ја имаме дилемата и ја поставуваме дилемата и до владеачката структура и до јавноста, па само нека судат. Да, зошто го прашувате премиерот Груевски, кој стои за ова, дали вие стоите, не само вашиот братучет?
Зошто се сомнивате? Постојано во премиерот Груевски и во актор аферата и сега во овие фирми? Значи, премиерот Груевски за време на овие, на своето 8-годишно владење, покаже и докаже дека контролира апсолутно се што се случува во медиумите. Од во македонското обсество, од медиумите, до економските случувања, до човековите права, ако сакате, на крајот на денот, не е наше тврдење, тоа се тврдење на разни меѓународни организации и ние сите го гледаме реалното назадување на Македонија во сферите на човековите права, во сферите на економските слободи. Значи, се сомневате дека има некакво криминално действие? Ние само прашуваме дали постои персонална или капитална поврзаност на носителите на највисоките државни функции со овие офшор фирми. Значи, се сомневате во нешто дека постои? Тоа е нашата дилема, дали постои или не. Пак ви велам, ако вие продадете фирма на непознат, на начин што ќе стане непознат нејзиниот собственик, и таа фирма, после тоа, значи, некако, да влезе во македонската економија, не можете да не знаете кој управува со ЗКП Лагонија. ЗКП Лагонија ви е најголем производител на жито, на сточна храна, на јајца, на млеко. Таа чива фирма е? Таа фирма е собственост жито Пелагонија на Ексико. Дел. Добро. Дел е на Ексико, а Ексико е фирма што има непознат собственик. А значи, другиот дел чифа? Другиот дел е на Орка Холдинг. Добро. Околу ВМРО-ДПМНЕ имаше денеска пресконференција. Вие ги обвинувате нив за криминали, тие во обвинуваат вам, за вас ве обвинуваат исто така дека криете одредено собственичтво, на пример поседувате куќа, велатие, поседувате стан, поседувате два автомобили. Ги пријавивте ли вие? Значи, јас не сум должен никаде да ги пријавам. Меѓутоа, согласно законска тоа. Добро, што е тогаш спорно? Не знам. Значи, куќата која што они толку ја величат и по нивните медиуми и мејнстрим медиумите електронски, е куќа која што е изградена која бев студент. 95-та година, тогаш завршив со студии, почнав со адвокатура, приправник, моите родители. Добре. И таа е подарок од моите родители. Таа ми е подарок. Станот за кој што говорат е стан во кој што јас ја обавам адвокатската дејност, кој што е купен на кредит и се уште се отплатат. Таму живеете? Не, таму ми е адвокатската канцеларија. Аха. Таму обавам дејност. Значи, а живеете во куќата? Живеам во куќата, точно. Вредност од околу половина милион евра. Значи, куќата има околу 300 квадрати, не е спорно тоа. Станот е 86 квадрати, иако греша, значи тоа не е стан во Кисела вода, тој стан се наоѓа во Катастарска општина Кисела вода, е во Скопска населба, аеродром во Скопјанка. Добро. Половина милион евра. Како е изградил вашиот татко куќата, на чиј начин? Значи, таа куќа беше наша долги години назад, да се разбереме. Таа куќа татко ми ја има понаследено својата тетка ми, тоа не би лаборирал тоа. Тука се многу, како да ви кажам, премногу се чисти работите за да може да се повлечат паралели помеѓу мене како Петре Шилегов и носителите на функции на ВМРО-ДПМНЕ што ние ги обелоденивме, да се разбереме. Портпаролот на СДСМ не му пречеше никому во оваа држава се до моментот додека не почна да ги вади аферите. Во моментот кога почна да ги вадам аферите, почна да кажуваат спектакли од тоа од периодот како кога јас сум раководел со второстепената комисија на влада. Да, второто обвинување е тоа околу, да, председателството биле за одлучување по жалби за јавни набавки. Зошто сте ги давале на реномирани фирми? Ги одбивал вели ВМРО сите жалби на други реномирани фирми, а јавните набавки ги добивале фирми Семос, Јавршпет и така натаму. Е спорно. Значи, неколку сегменти се тука. Работа на второстепената комисија за жалби по јавни набавки и тогаш и сега. Значи, и сега постои комисија за жалби по јавни набавки во владата на Република Македонија. И тогаш и сега е да одлучува по жалби. Кога ја, значи, зборуваме за комисија, не зборуваме за Шилегов. Таа комисија беше составена од 5 члена, јас бев нејзин председател и моја обврска била да ги подпишувам тие решенија, дали јас сум се согласувал или не, кога комисијата ги донела, должност ми е да ги подпишам. Тоа е веројатно јасно на сите. Како се гласало? Се гласаше секој од членовите на комисијата. Некој со консензус, значи, секој од членовите на комисијата, согласно тогашниот деловник за работа на комисијата, поединечно се произнесуваше по однос на жалбата.
Dobro, ako znači, imalo pet člina, ako je imalo pet člina, najmalko trojica treba da glasa za opredeljeno rješenje, za da se smeta znači, ne zavisele od mene. Od vas ovije... Вториот момент е комисијата не доделувала. Значи, комисијата одлечувала по жалби на веќе избрани носители на јавна набавка од страна на првостепените органи. Но сте можеле да лобирате? Кај кого? Можно ли е тоа? Не е можно. Не е можно. Како е можно? Да значи, можно. Тоа зборуваме за доделена јавна набавка од страна на првостепениот орган, до нас биле доставувани жалби. И ние одлучуваме по однос на жалбите. Значи, ако одлучувате по жалби, постојат неколку механизми како се одлучува по тие жалби. Меѓу другото, постои и систематизација, спецификација и систематизација за одлучување по јавни жалби, за жалби по јавни набавки, кои што во периодот кога јас раководеше комисијата, носеше Министерството за финансии. Кој беше тогаш министер за финансии? Никола Поповски. Согласно тие прописи, 2 и 2 излагаа 4. Таму не можеше будувањето, беше по формула, се беше по формула. Значи, постоеше правилник како се утврдуваат тие правила. Тоа требало да го применуваат прво. Колку жалби имало во една година, например? Ако вие сте добивале фирми од некои други, а жалбите биле отфрлани? Значи, ова со кое што ве мора да помене е мафтаде, но и ве се 20 на 30 на решение. Јас кажувам, за тој период од некај 3,5 години ние одлучивме по околу 3000 предмети. Имаше ли некои фирми кои беа близки до ВМРО да помене, кои ги подпишавте? Секако. Значи, не беше, да речам, идејата, ни типа наша наша тенденција, значи нити била идејата, нити била наша тенденција да одлучуваме по жалбите во зависност од тоа кој е подносител на жалбата или добитник на тендерот. Значи се случувало баш во тој период, јас се сеќавам еден од поголемите тендери беше тендерот на град Скопје за климатизација на новата автобуска станица по железничка станица, што ја доби покоен господин Тошо Меприн, тој пар екселанс во Мировец. Па да речам, жалбите од останатите понудуваше, ние ги одбивме. Ја доби Меприн фирма која што е близка до ВМРО да помене. Таа е сега во моментот што ми текне онака. Значи не биле критериумите кој е подносител на жалбата или кој е добитник на тендерот, туку дали постапката била законита. Всушност 8 години се поминати од тогаш. Откако јас сум разрешен од функцијата председател и членовите останати се разрешени од функцијата членови на комисијата. До сега, ако навистина имало нешто неправилно во работењето на комисијата, веројатно ќе изреагира надлежните институции. Па добро, за Шиповиќ изреагира исто надлежните институции го затворија. После 7 години. И е влезен на листата на политички затвореници во Република Македонија. Во извештајот на State Department. И околу минималните примања, исто така во МРДПМН, вели, објавува всушност, ве обвинуваат дека имате минимални примања 22.000, например, 929 денари. Не, тоа се плати. Не, тоа вака. Плати, да? Да, тоа е плата, не е спорно. Јас и вашата супруга 10.000. Која... Па ме влечете нешто што не сакам премногу да го објаснам, меѓутоа во ред. Јас како носител на дејност адвокат имам и вработени лица кои што се исплаќаат и се платјаат. На крајот на годината се изработува завршна сметка, во која што завршна сметка се прикажува добивката. Бидејќи сум јас носител на дејност, после платениот данок, паричните средства кои што се добивка, всушност се мои парични средства. Значи, надвор од платата имам и приходи кои што се приходи од работењето на адвокатската канцеларија, надвор од платата. Тоа законски ли е? Нормално. Како поинаку? А вашата супруга, мојата каде сопруга, работа? Мојата сопруга е вработена во собствена фирма, таа е таму единствен основач, таа фирма се занимава со дејностите со кои што се занимава, со деца, едукација и исто на исто. Незина фирма е тоа? Да, незина собствена. И исто така таа има профит? Да, се остварува профит. На крајот на годината си плаќа данок на профит, остатокот. Тоа е тоа. Нема спектакл во таа приказка. Добро, јас благодарам што бевте. Благодарам и на вас.